малку вака бизнис ориентет, ќе кажам. Синиша, да мислам, е долги години еден експерт во својата област и преку него и јас понекогаш знам да кажам да ја научам нивата реторика и вокабулар што се однесува повторно ќе кажам во областа конкретно на овие меѓународни контролни конференции кои што се одвиваат благодарение на АБИТ Академија и Хајделберг институтот во Скопје. Годинава најавуваме всушност ете за сите гледачи на Телма телевизија, ама за кого се конкретно ќе биде наменета оваа пета контролни конференција, ќе даде ќе апострофира Синиша во продолжение. Само јас ќе дадам најава дека имаме околу 18 говорници, тоа што утре го споменавме со Цеце, кои што се експерти во својата област, или ќе каже Синиша титулари, кои што ќе имаат нели свое излагање на 28 јуни токму во хотел Панорамика во Скопје. Инаку годинава предизвици во контролингот, одржливост, нови бизниси модели, трансформација, криза е мотото на петата меѓународна контролинг конференција во Скопје, Франкфурт Хајделберг, на првата македонска банкарска академија АБИТ Хајделберг институтот во Скопје. Верувам дека можеби те јасно сиве овие години дека и јас се информирам како и гледачите благодарение многу повеќе можеби ги интересираат овие теми луѓето кои што ќе влезат или ќе се инкорпорираат или ќе се линкуваат некако со банкарскиот систем и генерално, меѓутоа сепак мислам дека и за луѓето кои што се ориентирани како едни нови предприемачи, можеби во животот или со нов ведар дух, нешто донесат ново во полето на овој нова гранка и бизнис, мислам дека ќе биде добро да се слушне што ќе донесе оваа нова пета поред меѓународна контролинг конференција. Добро ми дојде во овие утрински часови. Еве ти од тебе информација само дека имаме мал метеж во Скопје, така што да бидеме безбедни ни со браќаот, внимателно. Тоа е вообичаено. Слика прилика. Слика за утринските часови. Да. Благодарам за поканата, благодарам за Телма за поддршката на овој ајде, обштествен настан или во функција на бизнисите. Како што спомнавте на почетокот, петта контролинг конференција не е наменета за банки, напротив, наменета е за бизнис, затоа кога оној, да речам, банките најран развој имаат во областа на контролингот. Значи, добро се изрази в бизнес ориентет. Точно така, така, но највеќе за младите. Највеќе за младите. Највеќе за младите, зошто? Бидејќи е професија на еднината. Ја развиваме веќе 8 години преку Академијата и преку партнерите од Хајделберг. Ова годинешнава конференција го носи и епитетот за ориентирање кон три градови. Франкфурт, така и стои, Скопје, Франкфурт и Хајделберг. Убаво звучи, мора да признам. Во Франкфурт заврши завчера. Денес се чинам 23-ти на 21-ти во понеделник, вторник. Беше во Франкфурт првиот дел, Хајделберг ќе биде после Скопје, а Скопје ќе биде во вторник. Помеѓу, так. Помеѓу, на средината. Мостот. Мостот. И така и планираме да го направиме практично Скопје како филијала на колегите од Сојузна Република Германија, како мост за она столично образование од таму. Во контекст на конференцијата оваа година носи наслов «Предизвици на контролингот». Свесни сме дека живееме во глобална економска криза, може би најголема до сега. А и не очекува тешка зима, ве сите експерти? Тешка зима, тоа се предвидувањата. И за тоа треба да сме агилни, токму еден збор употребувам јас во контролингот, агилни. Бизнес агилноста е на пиедесталот или во функција на оваа професија која ние застапуваме. Самото име на конференцијата носи одржливост, нови бизнес модели, трансформација и кризи. На мене тај реков за сите кои се и менеджери и кои се дел од одделите за финанси, одделите за контролинг, планирање, анализа и така натаму. Често во практиката знае тоа да се поистоветува со некаква проневера, измама и слично. Корумпираност, често ни се тие термини, да. Не е допирна точка со оваа професија контролер или контролинг, често и на социјалните медии гледам граѓаниве, нели? Ние вообичаено сме лектори сите така по социјални медии, па мислам дека го грешиме. Го коригираме нешто тоа. Да. Поимот не е погрешен, лексиката вади историја или потекнува од германското јазично подрече. Контролер или контролинг практично значи менеджмент на сметководство или продавање на бројките од сметководство кон интерни и екстерни корисници во самиот бизнис или менеджирање на варијации. Предвидување, антиципирање на иднината, колку ќе биде профитот наредната година, колку треба да ги менеджираме или контролираме приходите, трошоците особено ни се главни во фокусот, корпоративното планирање,
и сите тие елементи на, на стратешко и оперативно планирање. Кога велам стратешко оперативно, мислам на, на самиот, тоа го викаме, ние имаме еден извештај, баланс скорхард, менеджирање со перформанси, интересен поим, особено во, во, глобално, во, во глобално во време сега на криза, каде што перформансите имаат и тоа како значајна алка, особено во оној дел на, на, на синџирот на снабдување. Свесни сме со, со глобалниве пореметување на понудата и побарувачката со продукти, тука се голем дел на бизниси кои... Да, за жал, нели сега сценарија, тоа се подигнати, енергенците, украинската војна, би рекол, веќе не е криза. И сите тие моменти доведуваат до, до една актуализација и до, до, до размислување како, како би продолжиле како бизнеси. И како што кажа, средни... нова агилност и менеджирање на некои наши способности и потенцијали. Агилноста практично е оној момент да се одржи или да се антиципира стабилноста, конјуктурата и во циклични времења, дури кога, да речеме, се нарушуваат основните постулати или конјуктурата, како реков на самиот бизнес. Соодветна е оваа конференција, добро дојдена во овој живот и ера во која што живееме сега. Колегите од Германија понудија навистина голема палета на предавачи, затоа ја викаме меѓународна, половината од предавачите... И не се малку, 18 кои што ќе бидат експерти. Професорот Роналд Клеј го, го отвара. Имаме еден интересен гостин. За прв пат професорот Холгер Шобер. Јас неколку пати го спомнав. Тој е еден од најголемите експерти во делот на менеджирање на или управување со перформанси во синџирот на снабдување. Токму она што ни треба е директор, главен извршен директор на Хитеко компанија во источните земји, во Како Кина и Индија. Да. Е снаб, најголема компанија за снабдувач со делови и компоненти за одредени нарачки и така натаму. Хитеко практично е моделот кој што ќе ни биде презентиран на, на, еве, на нашиве овде стопанственици, финансисти и слично. Каков некој постулат може би во... Точно, ќе разговара токму за тој модел на менеджирање на перформанси по тие тесни грла, како велиме ние во синџирите на снабдување. Како го права тоа овој на источните земји, особено во Кина, која важи за една од најмоќните земји. Имаше надпис пред некој ден, тивко владае со глобалната економија. Мислам дека одлична дефиниција, да. Во, од друга страна, реков Франкфурт, школата за финанси, стои за проектот професорот Роналд Грейх, кој е наш пријател, кој е често во, во Македонија, дали индиректно или директно, зависно во која функција. Исто така имаме голем дел на, на гости во контекст на консултанти од Хорват асоциацијата, овој Хорват консултантската компанија. Имаме вториот човек на Siemens Consulting од Германија и голем дел на македонски стопанственици. Тука се најголемите компании во телекомуникацијскиот сектор, банките, ги спомнавме Телеком, Шпарка се учествуваат, Макпетрол, особено ми е драго една најголема македонска компанија. Нивните финансиски директори. Целта на конференцијата исто така ќе биде да, како што кажав и младите лица, практично личностите кои доаѓаат во оваа сфера, да покажеме дека оваа професија после програмерските е втора, добро платена, секаде валоризирана и кај нас. И особено ми е драго што стопанските комори стојат зад. Приказната Сојузот на стопански комори е на оваа конференција наш партнер и одредени комори во однос на специфицирани по одделни земји, да речем, германската и така натаму. Често знаеме да го кажеме и тоа да го споменеме со тебе, нели, во изнатре години и дуалното образование и така натаму. Само во овие некои 2-3 минути колку што ни остануваат, Синиша, за жар поради метежот малку не се скуси ова излагање, меѓутоа да ги поканиме, бидејќи претпоставам дека ќе биде одјавен карактер. Да, одјавен карактер општествено. Нешто ќе се апострофира на кои теми, тоа ме интересира за младите да ги предизвикаме. Најголем дел се субвенционирани трошоците во однос на колегите од странство, бидејќи тоа пак прилично голема ставка во буџетот да се организира и тоа е она што го прават колегите од нашите партнери од странство. На 28 јуни го правиме како хибриден настан, се отвара во 13 часот. Ќе има претпоставувам поголем дел млади и ќе бидат и искусни контролери и идни финансисти. Настанот ќе има за цел, како што кажав, да го актуализира значењето на контролингот и да му покаже на, на стопанството дека алатката која е успешна за борба во, во глобална или во, во различен цикличен период која е глобална криза, е токму контролингот или менеджирањето со иднината. 28, како што ви реков, јуни,
имаме до сега искуство со организирање. Мислам дека има често прашање вашиот колеги која е поентата на овие конференции. Поентата би била тука практично за вмрежување помеѓу самите колеги и унапредување на професијата. Ќе биде најавена и начната идејата за формирање на една обштествена друга активност, тоа е Сдруженијето, Асоциацијата за контролери, Македонската контролинг асоциација, тоа е после 8 години ја викам и 5 конференции, повеќе од 400 колеги учесници во овој... Една убава генерирана бројка. 70 на 75 македонски контролери кои веќе го носат епитетот сертифицирани во согласно со меѓународната групација за контролинг, мислам дека заслужува македонската фела кај нас една своја асоциација, бидејќи тоа ќе значи унапредување, заштитување, промовирање на контролингот. И тука имаме неколку истакнати повеќе од 20 години финансисти, контролери кои разговараме за да го понесат тој обштествен дух, убав дух, да се направи критична маса и после тоа да се вмржуваме и да разменуваме искуство од една кон друга компанија. Во оваа професија многу значи размена на искуството. Бидејќи нема генерализација. Знаете, ако разговарате со сметководителите, ке кажат... Тие ке кажат, имаме закон, имаме регулатива, узанси, правила, закон за сметководство, властни сметководители, така натаму, стандардите, меѓународните сметководствени стандарди. Што не е случај во... Овде ние ги формираме или, ајде ви рекол, глобално членуваме во една асоциација што ги воспоставуваме тие стандарди. Практично би рекол, бизнисот самиот ги воспоставува стандардите. Ти благодарам за овај кусо, некој повеќе од 10 минути излагање. Само да прашам конкретно за крај, аплицирањето како иде? Аплицирањето е онлайн преку социјалните мрежи, мислам дека на нашите портали abit.edu.mk и IBMHS, IBMHS, Институтот за бизнес и менеджмент Хајделберг Скопје, или само Хајделберг, како прогугламе, веднаш излегува институтот кој е овде основан од колегите од Германија. И на двете, мислам дека колегите и од Германија и кај нас е објавена. Конференцијата ќе биде на англиски и македонски, најголем дел ќе биде на англиски. И мислам дека ќе биде навистина драго и ќе ми биде мило доколку македонските компании ја осетат оваа прилика да ги имаме овие гости, влијателни светски личности, менеџери тука. Вопшто, правиме мислам... и помагаме и за самата макроекономија, и за македонската економија. Мислам дека тоа е убавината на нешто. Да направите нешто без да имате интерес. Практично нема никаков интерес како предприемачи во оваа наша активност. Затоа што работиме малку би рекол алтруистично на некој начин. Мислам дека тоа е и некоја мантра на која што треба да се потрме. Алтруизмот отвара вистина, ги отвара и чакрите и портите на срцето кај секој човек. Ти благодарам секој пак за досетливоста, за ентузијазмот и за љубезноста што си чест во нашите излегувања на Телма телевизија и како експерт знаеш да ги донесеш и овие теми за гледачите. Ти благодарам уште еднаш. Убава конференција посакувам. Благодарам уште еднаш. На 28 јуни не забаравајте на, како што каже и Синиша, социјалните медиуми на Абит Академија Хајделберг Институт се пријавувате. Ние тука сега ќе се пријавиме кусо малку за една убав брейк или за еден убав одмор. Оставаме сега комерцијалните партнери да го понудат своето најдобро, а потоа во 8:30 да ве пречекат колегите во соседното студио да ви ги најават новите вести од Македонија, Балканот и светот. Останете на Телма.